Боко, денеска не знам како да ја коментирам американската амбасада. И тоа што го правеше денеска и како дозволи американската амбасада да биде ставена у прикаска. У прикаска која што е, мислам, ван секоја рацио. Славеа денеска 30 години од дипломатските односи помеѓу Америка и Македонија. У која што презентација целосно изоставен периодот пред Мицкоски да биде премиер. Значи, почнува дипломатијата и односите со Америка почнуваат од кога Мицкоски е премиер. Нити го има Груевски со Буш и со Бајден, нити ги има со, не знам, Киро, нити го има Бранко, ни го има Заев, ни Таче, ни Радмила, ни... Значи, никој немаше на презентацијата од, нели, со кого се сретнале, кај биле, што направиле, ни Борис Трајковски, ни Стево Пендаровски стаен, Ништо, ништо, ништо. Никој, ни Антонио, никој стаен у презентацијата, почнале дипломатските односи од сеа. Присутни на оваа прослава, сите, освен тие што треба. Некоја гледаш Присутни и цело инаугурацијата. ВМРО, значи ова беше мала ВМРОвска журка на Калето. Комитите се собраа кај началството, разбираш? Ова беше тоа врска, не нешто дипломатски. Бучко и Битичи присутни и Иван Стоилковиќ. Јас моето мислење е дека ние за 6 месеци ќе имаме истата прикаска овдека како што има Албин Курти. Ја ако не излезе Америка од стратешкиот договор со Македонија, еве на. Не, не, и ќе има голем проблем Христијан тогаш.